Ќе поевтини пиперката, ајварка, млекото, шеќерот, брашното, но и други видови зеленчук и овоше кои најчесто се купуваат во овој период од годината. Откако граѓаните се соочија со нов бран поскапувања, падна одлуката да се формира така наречена есенска кошница, во која ќе се најдат стотина производи кои ќе добијат намалување на цената, дополнително на оноа кое за нив се предвидува со Законот за нефер трговски практики. Се уште се анализира дали на овие стотина производи ќе им се ограничи маржата на 5-10 или 15%, или пак ќе им се замразнат цените. Во кошницата влегуваат основните прехранбени и земјоделски производи, кои доматинствата сега ги користат да направат зимница. Целосната листа ќе биде објавена во петок на Министерството за економија и труд, ќе ја предложи на владина седница идниот вторник. Министерот Дурмиши за Телма вели дека очекува на ваквата одлука да реагираат трговците. И покрај овие мерки, тие сепак ќе бидат со добивка и нема да загубат ништо. Ги правиме ние пресметките тука, па кога остварваме состанок со нив и со нивните пресметки ги усогласуваме пресметките и така да мислам дека ќе биде и за нив. Знам дека ќе се жалат, но на крај пак нашиот интерес, нашата цел е да бидат задоволни граѓаните. Инаку првично мерката ќе биде на сила најмалку еден месец. Дали ќе се продолжи дополнително ќе се одлучува. Освен есенска, во следниот период се планира да има и божитна, великденска и рамазанска кошница, во која ќе се најдат производи со намалени цени кои граѓаните во тие денови за време на празникот најмногу ги користат. За неколку дена треба да стапи на сила Законот за нефер трговски практики и листата со над 2500 производи со ограничен рабат. За овој закон деновиве во јавност имаше најразлични реакции од бизнисот. Дел се согласуваат со ова решение, дел сметаат дека треба законот да се доработи и одложи неговата примена. Во меѓувреме, граѓаните секојдневно се соочуваат со нови повисоки цени во маркетите. Според последните податоци на статистика, цените на зеленчукот за еден месец се зголемиле за 10%, најмногу од сите производи.